и повелете со прашање. Господине Краевски, надвор од темата, дали со оглед на, сведоци сме на покачувања секојдневно, на, мислам, или еднаш неделно на горивата, на електричната енергија и на другите енергенци, како според вас, дали владата треба да преземе мерки со оглед на тоа што и опозицијата побара, нели, да се намали акцизата, даноците на прехрамбените производи и ред други работи? Владата апсолутно секогаш во изминатиот период, оваа влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз, понесе иницијатива за задржување и подобрување на стандардот на граѓаните. Оваа влада се грижи за стандардот на граѓаните. Впрочем, се соочуваме со повеќе кризи, од кога започна и здравствената и енергетската криза, владата изнесе пакет мерки кој што беше во насока да го помогне стандардот и да ја подобри ситуацијата на граѓаните, така и сега владата очекувам час поскоро да излезе и со соодветен пакет на мерки да го подобри стандардот на граѓаните и секако да ги надмене сите негативни последици кон стандардот на граѓаните кои што произлегуваат од покачувањето на горивата. Веќе во текот на вчерашниот ден се одржа и социоекономскиот совет на кој што се разгледуваа мерките кои што ќе бидат превземени. Јас повторно ќе потенцирам, очекувам најбрзо што може владата да излезе со пакет мерки кои што ќе биде во насока да се подобри и зачува стандардот на граѓаните. Оваа влада презема низа мерки со покачувањето на платите, но и секако со директни пакети мерки кои што беа наменети за граѓаните, за да полесно се санираат последиците кои што доаѓаат од кризите. Благодарам. Ви благодарам и на вас. Дали има други прашања? Доколку нема, ви благодарам.